Викнавме и брза помош и све. Кога викнавте брза? Два пати викнавме, кога беше, пред три дена, четири. Викнавме два пати, кога наводно немаат коли. И ми рекоа, иди, вика, ургентен центар, вика, 8 септември или, вика, градска болница. Кај може, ја не можам да одам. Едвај се движам. Ја, ајде, викам, да отидам до градска. Некако ќе се стрпам. Бев таму, кога гледам гужва, гужва, навечер беше. И малце се наљутив, влегов, викам, добро бе, луѓе, дај помагајте, гледајте што, она, спасете ме. Дај гледајте што е она. Не можеме, имаме пациенти. Имаме толку број и не можеме да ти примиме. И уствари ова се влошува ситуација. Полошо и полошо. Полошо и полошо. И идам со хартија, знаеш, ја бришам крвта, водата, зашто ова сега мешано е крв и вода. И ја бришам, ја виткам со хартија. А каде ви рекоа дека не може да ве третираат зашто немате здравствено осигурување? Па, сегде, најверојатно сегде, затоа што, знаеш како ти е, овдека ти е така, мораш, сега малце и мене ситуацијата ми е друга лоша, јас сум бездомник. И немам пари како да платам приватно. Треба да се плати партиципација. Немам. И затоа и здравственото осигурање го немам.